Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисиме Нада. Во нив ќе гледате. Намален бројот на нови случаи со COVID-19 и хоспитализации во Тетовско и Гостиварско. Задоволителен одзив на граѓаните од Тетовско за попишување. Попишување се врши во просториите на општина Тетово. Политичките партии продолжуваат со активностите од предизборната кампања. Задоволителен е одзивот на граѓаните од Тетовско за попишување. Од Општинската пописна комисија во Тетово информираат дека освен на терен, попишувањето се врши и во пунктовите на општината Тетово и општина Боговиње. Непречено се одвива пописот во општина Тетово со добар одзив на граѓаните, велат од Општинската пописна комисија. Освен во своите домови, граѓаните можат да се попишат и на одредени пунктови во нивните општини, што ги отвори Државниот завод за статистика. Во овој регион, граѓаните тоа може да го сторат во просториите на општина Тетово и општина Боговиње. Моментално во нашиот пописен круг 32 се попишани 97.901 граѓанин, 32.340 станови и 21.582 домаќинства. Исто така може да напоменеме дека покрај пописот на терен имаме отворени и две пописни места во општина Тетово и општина Боговиње, каде што граѓаните кои што биле промашени за време на пописот или истите не биле дома од X причини, може да се пријават и лично со документ за идентификација да се регистрираат и да се попишат на овие места. Доколку пописниот реон на кој што се наоѓаат промашените попишувачи или непопишаните лица е активен, истиот попишувач може повторно да биде испратен кај истите семејства и да се изврши пописот и на лице место. Пописот се врши, значи, лично. Потребно е сите членови кои што не се попишани да присуствуваат во салата за попишување кај што се врши пописот или во семејството. Додека пак за малолетните лица изјавите ги даваат родителите. Пописот се одвива од 8 до 8 часот во канцелариите кои што се отворени во општина Тетово и општина Боговиње, додека пак на терен пописот се одвива од 8 до 22 часот. Заклучно до вчера, во земјава се попишани вкупно 1.619.857 лица, 503.491 домаќинство и 711.695 станови. Денеска е 24-тиот ден од пописот 2021 и до крајот остануваат уште 2 дена пописни активности. Од Алијанса за албанците на пресконференција побараа дополнителни денови за продолжување на пописот, затоа што од нив имало реакции на граѓани, кај кој уште не дошол попишувач. Сега, кога веќе се приближува крајот на пописот, на нашата адреса стигнуваат голем број на поплаки од страна на граѓани, кои што се жалат дека во нивните домови не се јавиле попишувачите за да ги попишат граѓаните. Ова представува скандал, бидејќи законот обврзува да се оди во секое домаќинство со цел да се попишат граѓаните. Апелираме до Заводот за статистика да работи ако треба и 24 часа постојано за да ја изврши неговата должност, за да ги попише сите граѓани. При тоа кажувавме, значи ако треба и апелираме и до парламентот да се закаже, не ако треба па мора да се закаже, за да донесе одлука за да има некои додатни денови за да се може да се попишат сите граѓани. При тоа кажуваме дека ние како опозиција имавме амандман во јануари месец кога се донесе законот. Нашиот амандман се состоеше во тоа да ако има граѓани кои нема да може да се попишат до крајот на утврдениот датум, да има неколку дополнителни денови, значи ние предвидувавме дека вакви проблеми и околности ќе бидат реалност. Тој амандман беше одбиен категорично од страна на мнозинството, сега доаѓаме до ситуација да тоа биде реалност, дека ние сме имале право.
Значи, затоа апелираме да парламентот подхитно се состане и да донесе одлука за дополнителни денови за попис, за да не одговараат граѓаните законски, пошто нивна законска обврска е да се попишат. Значи, да не остане ни еден граѓанин без да се попише. Ширењето на коронавирусот во Гостивар е стабилизирано. Последната недела регистрирани се само 24 нови случаи. Со оглед дека почна изборна кампања, лекарите апелираат на внимателност за да се намали ризикот од нов ковид бран. Бројката од само 24 ново заразени со коронавирус во период од една недела покажува дека ковид бранот во Гостивар стивна. Состојбата е стабилизирана. Нема притисок врз болничките капацитети наменети за лекување на ковид пациенти. Во функција останува и модуларната болница, иако првично беше најавено дека привремено ќе се затвора. Додека Министерството за здравство не донесе поинаква одлука, во објектот и натаму ќе се хоспитализираат заболени. Со оглед дека почна изборната кампања, лекарите апелираат на внимателност за да се намали ризикот од нов ковид бран. Денес на инфективно отделение присуствуваат 9 пациенти, од кои се 5 на кислородна поддршка, од тие 5 2 се во потешка општа состојба. Во модуларната болница престојуваат до Сабајлево 3 пациенти, од кои еден е испуштен, значи уште 20 пациенти се тука. Во моментов, значи, треба да се придржуваме на мерките што ги даде Министерството за здравство, да нема големи собири, тоа ќе има за време на изборите сега, али да нема многу групирање на многу население, да се одржува дистанцата, значи и пожелно е, иако Министерството за здравство нема кажано дека мора да носиме маски на отворено, ако има некои собири на отворено, да се носат маски. И хигиената да се спроведува, она што е дадено од Министерството за здравство. Во однос на имунизацијата, Гостивар останува со најнизок процент на граѓани во земјава кои примиле вакцина. Според последните податоци од Институтот за јавно здравје, 33,4% од граѓаните во Гостивар над 18 годишна возраст се вакцинирани барем со една доза вакцина против коронавирус. Вкупно, 33.402 лица примиле прва доза, додека целосно вакцинирани се 29.124. Во последната недела ревакцинирани биле околу 2000, а околу 1000 лица примиле прва доза вакцина. Намален е бројот на хоспитализирани пациенти со COVID-19 во Тетовската клиничка болница. Лекарите велат дека свеста кај граѓаните е зголемена и се јавуваат при првите симптоми. Но сепак во изминатото деноночие починаа 2 лица на возраст од 88 и 72 години, кои дошле во терминална фаза. Значи, свеста на граѓаните и почитувањето на мерките, антиковид мерките, како вакцинација, така и раните контроли при амбулантските прегледи, придонесе во тоа да се намали бројот на болни. Оваа недела вкупно имаме 15 хоспитализирани, како во инфективното одделение, така и во интерното одделение. Сите се во кислородна поддршка, но стабилно. Се надеваме дека ќе се пуштат дома до крај на неделата. Во оваа деноноче имавме 2 исписа, немаме приеми. Нажалост имаме двајца починати лица, но тие сите, значи двајцата се примени во терминална фаза. Едната жртва, нажалост, починала во оваа деноноче, значи вчера е примен и подлегнал на вирусот, дошол во многу терминална фаза, додека другата жртва дошол пред 2 дена, се хоспитализирал и починал. Затоа, значи, апелираме пак за контроли при првите симптоми, да не дојдемо до терминална фаза кога више ниеден протокол не може ништо да направи, нажалост. И апелираме пак за вакцинација. Сега и политичките кампањи се активни, апелираме до луѓето да се пазат, да ги почитуваат мерките, затоа што здравјето е пред све. Под мотото "Избери живот, гласај зелено", Демократската унија за интеграција ја започна изборната кампања вчера вечер од Гостивар.
На конвенција што се одржа вчера вечер во Гостивар, Дуи ги представи кандидатите со кои партијата ќе се бори за градоначалничките места во 19 општини, меѓу кои Гостивар и Тетово. Дуи кампањата ја води под мотото Избери живот, гласај зелено. Ќе бидеме успешни и на овие локални избори, бидејќи на вистина работиме со целото срце, за да ја разубавиме нашата земја. Денес е повеќе од потребно да имаме чиста животна средина, да имаме можност за уште поздрав живот. Бараме работите да се направат на терен и можностите за тоа се реални. Така на 17 октомври не само оние што гласаа за Дуи 20 години, затоа што не сме работеле само за албанците, сме инвестирале за сите граѓани за албанците, македонците, турците, бошњаците, ромите. Ги покануваме сите да гласаат и да ја поддржат оваа храбра агенда, која го збогатува нивното здравје, агенда која е навистина прекрасна за секој граѓанин. Првично ги повикувам сите албанци да гласаат за нас, да гласаат за најдобрите, да гласаат за експертите кои знаат да управуваат и работат во оваа област. Пред присутните се обрати и председателот на собранието Талија Џафери, кој истакна дека Дуи нема да се занимава со политичките опоненти, туку со тоа што треба да го работат и презентираат пред граѓаните. Излагање на конвенцијата имаа и носителот на советничката листа во Тетово, Блерим Османи, и Виолца Бафтиу Зулбеари, кандидат на листата за советници во Гостивар. Кандидатите за градоначалници немаа своји говори на настанот. Пред присутните беа презентирани нивните промотивни спотови за оваа кампања. Дуи за локалната власт во Тетово повторно ќе се бори со Теута Арифи, додека во Гостивар го кандидира Невзат Бејта. Од партијата Алијанса за албанците официјално го отворија штабот во Тетово за локалните избори. Присуствуваа председателот на партијата Зијадин Села и кандидатот за градоначалник на Тетово Вулнет Мурсели. Ние имаме богата програма како коалиција Алијанса за албанците и алтернатива. Тоа што ние го понудиме добри и квалитетни кадри, сите кандидати за градоначалници се добри кандидати, интелектуалци и пред се праведни, одговорни граѓани кои мислат да ја градат иднината во оваа држава, почнувајќи секој од општината каде што живее, од каде што доаѓа. Нели? Нашата платформа е пастер, што значи чисто. Тоа подразбира повеќе чиста средина, тоа подразбира чист воздух, тоа подразбира чисти кандидати за градоначалници, тоа подразбира чисто работење, без корупција, без мито и така натаму, а тоа значи исто така и чиста победа на нашата коалиција. Ние наскоро ќе објавиме нашата програма, ќе можете да ја видите. Согласно слоганот, како што рече председателот, чисто, пастар, согласно тоа и ќе можете да ја видите нашата програма. Очекуваме да имаме мирни и демократски избори. Демократската унија за интеграција ја презентираше изборната програма за Тетово на денешната пресконференција. Верувам дека во оваа нестабилно време нашиот град има потреба од искуство, посветено раководство со јасен план за управување, за кркнување на економијата и за да го направи Тетово подобро место за живење. Иако можеби не постигнавме 100% од тоа што требаше, со самодоверба можеме да кажеме дека веќе постигнавме многу. Една општина со поинакво владење, со модерна инфраструктура и подобар живот за сите граѓани. За тоа сме се залагале сите. Физички нападнат 19-годишник од Тетово. Повреден моторциклист во сообраќајна незгода. Во продолжение следуваат информациите од полицискиот билтен.
Денеска околу 7 часот на улица 146 во Тетово, полициски службеници на СВР Тетово привеле 31-годишен тетовец, осуден на едногодишна затворска казна за сторено кривично дело противправно лишување од слобода, согласно член 140 став 1 од Кривичниот законник. По приведувањето, реализирано со судска наредба, тој спроведен е во казнено-поправната установа Затвор Тетово во Тетово за издржување на казната. Ноќеска околу 1 часот и 30 минути, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 19-годишникот Тетовска Слатина, 21-годишникот Тетово и 18-годишникот Тетовска Мала Речица, кои половина час пред тоа на бензинска пумпа на излезот од Тетово кон Скопје. Физички нападнале 19-годишникот Тетово. Трите лица задржани се во полициската станица Тетово за расчистување и документирање на случајот, пошто ќе им бидат изготвени соодветни поднесоци по член 386 од Кривичниот законник. Вчера вечер околу 19 часот и 40 минути во близина на Центарот за култура Аснам во Гостивар, полициски службеници на СВР Тетово, Оделение за внатрешни работи Гостивар, привеле 52-годишен гостиварец, кој претходно го нарушил јавниот ред и мир и агресивно се однесувал кон полициските службеници. Се расчистува и документира случајот. 16-годишникот Тетово вчера во 19 часот и 20 минути во СВР Тетово пријавил дека во периодот од 15 до 15 часот и 20 минути, откако задоцнил на час во Тетовско средно училиште, бил турнат од професорот. Се предземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. 32-годишен жител на Тетовско село вчера вечер во 21 часот и 10 минути во СВР Тетово пријавил дека бил измамен од едно лице. Според пријавеното, во текот на денот лицето му се јавило и му се представило како менаџер на гостиварска туристичка агенција. Му нарачало автобуски гуми и му побарало пари за да заврши друга работа во Тетово. А откако ќе му бидат донесени гумите, ќе плател за нив и ќе ги врател позаимените пари. Како што е пријавено, пријавителот му ги спретил бараните пари, а ги однел и нарачаните гуми, за кои подоцна утврдиле дека не биле нарачани од таа агенција. Пошто сватил дека бил измамен, се расчистува и документира случајот. Вчера околу 16 часот во СВР Тетово пријавена е сообраќајна несреќа која се случила на крстосницата на улиците Линденска и Никола Тесла, а во која учествувале патничко моторно возило со тетовски регистарски ознаки, управувано од 27-годишникот Тетовски Пирок, и мотоцикл со тетовски ознаки, што го управувал 54-годишен тетовец. Во несреќата, мотоциклистот се здобил со тешки телесни повреди, констатирани во Тетовската клиничка болница. На местото на несреќата увид извршила екипа од секторот за внатрешни работи Тетово. Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите. Ви благодариме на вниманието и пријатно.